Редица и турканици пред банките. Таква беше денес сликата во Струмица за предвремената исплата на пензиите. Како и низ целиот период од почетокот на корона кризата во нашата земја, и сега пензиите ќе се подигаат во текот на целата работна недела по распоред според висината што го направи Министерството за труд и социјална политика. Метежот пред банките и овој пат неизбежен. Повеќето од граѓаните чекаа во гужвата за на шалтер да ја подигнат својата пензија, додека оние кои си имаат платежни картички го чекаа својот ред пред банкоматите. Чекате за За пензија, така. За пензија. А зошто не успеавте да си извадите платежна картичка? Извадих порано, ама нешто не ми гледаат очите и викам да не погрешам, вратих га и сега сум на книшка. Е, шо 8300? Да. Сте со платежна картичка или чекате за на шалтер? Не, за на шалтер. Пензија. 10.000 пензија, најголемата пензија. Зошто се уште немате извадено картичка, платежна картичка? Не успеавте? Па не знам, за мал банкомат ли мислиш? Да, за банкомат, да, за банкомат. Не. Не сум за мал. Ама треба е пак гужва, тук не се чека. Да. Не успеавте да си извадите платежна картичка? Не сум јас за картичка. Јас сум за там на шалтер. За на шалтер, да. Не успеавте да извадите платежна картичка? Па не. Чекам на банкомат, од банкомат ги вадам. Значи имате платежна картичка, така? Имам, имам. Според распоредот за подигање на пензиите, денеска парите ќе бидат достапни за сите пензионери кои користат платежни картички, а на шалтер ќе може да се подигнат само оние во висина до 11.000 денари. Утре се на ред пензиите до 14.000 денари, во среда до 18.000 денари, а во четврток повисоките од таа сума.